Ја би ја поделил на двете најважни работи, значи тоа е енергијата и храната, прво за храната, прво за енергијата, пардон. Значи, како што кажавте, за парното не знаеме. Иако има 18 милиони евра као нели обезбедени, имаме една тука многу интересна ситуација. Знаете, БЕК тврди дека законски не е обврзан да испорачува топлинска енергија, ама не испорачува с сметки. И кој им го дозволува тоа? Значи, ја тука напротив, баш мислам дека, за разлика од колегата, владата има план, ама владата има план да им дозволи на воените профитери, пошто се нивни луѓе, да профитираат од целата оваа ситуација. Како што е, например, БЕК, како што се, например, приватните, само да завршам, како што се, да речем, приватните увозници на струја, меѓу кои сега стана, нели, синот на претходниот премиер Заев. Земете само што се случува во со храната, значи ние имаме околу поскапување, па качување на платите 10%, на пензиите 7%, само инфлацијата и тоа официјалната инфлација 16 или 17%, што значи уште у старт инфлацијата ги има изедено сите нели покачувања. Откупната цена, само ќе земам млекот, значи храната мислам дека околу 25% нешто како качено официјално, додека сите знаат од 50% дека е нагоре. Имате поситни производи за храна, еве, мислам најбанално ќе кажам, но гевреќе од 10 денари е 30 денари. Значи имаме 200 до 300% качување на некои производи од 50% нагоре. И сега, ајде да го земеме само млекото, откупна цена 27 денари. На тие 27 денари избориме за млеко од, нели, од животното, од кравата, кое што не е обезмастено, не е разредено со вода. И сега имате производителите или обработувачите на млеко, кои што тоа млеко прават 5-10 литри, кои што после стигнува на рафтовите во македонските маркети. Што и е 100 денари. Маржата е као, нели, ограничена. Гледат дека цените растат. Цените мораше да се замрзнат и предходно. Значи, они намерно не ги замрзнуваат цените, за да ги пуштат да се качат до плафон и секако ќе ги замрзнат на лебот на 100 денари, млекото на 100 денари, другите исто основни производи, маслото. Маслото, значи, македонско масло е поевтино во Црна Гора и во Косово, него во Македонија, што поминало превоз, значи транспорт, поминало на граница, нели, на, се наплатиле царини се, и пак е таму поевтино него тука. Каде е тука пазар? Нема тука пазар. Ова се воени профитери што треба да лежат затвор. Ама поентата е што сите се близки до власта и сега им се дозволува астрономски да ги качат цените, со маржите, ограничувањето очигледно не функционира, а цените намерно не се замрзнуваат, а тоа влада мораше веднаш да го направи уште негде на 56 денари, например, а законот е заглавен во лавиринт.